Училишната библиотека во Основното училиште Марина Попиванова, која започна со интерното уредување во месец март, е во завршна фаза. Се работи за проект со финансиска поддршка од Мировниот корпус на иницијатива на волонтерката Карен Олсон. Библиотеката ќе биде наменета за учениците и вработените од ова училиште и ќе биде комплетно уредена и пуштена во употреба на 8 септември. So we are not quite finished yet. Значи, проектот сѐ уште не е целосно завршен. Кога ќе биде комплетно готов, ќе имаме доволно простор за да ги сместиме сите книги кои ги поседува училиштето. Исто така ќе набавиме и компјутер кој што ќе го користат учениците за свои потреби и вработените во библиотеката за компјутерска евиденција. Исто така ќе има и принтер, за да можат учениците да печатат свои изработки, доколку немаат можност тоа да го направат дома. Моментално се поставени дел од полиците за книгите. До крајот треба да се постави уште еден дел полици, тоа е, нели, ѕидот до вратата. Треба да се замени стаклото на прозорците, да се завршат подовите, светилките во просторијата, значи завеси за прозорците, подот, така што за пуштањето на библиотеката во употреба, таа ќе биде комплетно завршена. Со уредувањето на библиотеката, таа ќе биде подостапна до учениците не само за користење на книжниот фонд, туку и за користење на останатите технички помагала кои ќе се наоѓаат во неа. Во училишната библиотека моментално се наоѓаат 4200 наслови, лектерни и други изданија. Обезбедените финансиски средства, според волонтерката Карен Олсон, се средства од граѓаните на Соединетите Американски